Што е изборен колеџ и како граѓаните на САД го избираат претседателот? Еве како функционира. Откако секоја партија ќе определи претседателски кандидат, номинираниот избира потпретседател за изборите кои следат. Тимовите потоа агресивно водат кампањи како подготовка за изборното финале на 5 ноември, првиот вторник во ноември. На денот на изборите, регистрираните гласачи одат во нивниот локален избирачки центар за да го изберат кандидатот на нивната партија за претседател. Претседателот технички ќе биде одреден со систем наречен изборен колеџ. Изборниот колеџ е составен од претставници или електори кои се распределени врз основа на резултатите од гласањето во секоја држава. Државите со поголемо население имаат повеќе електори, државите со помала популација имаат помалку. За да победи за претседателската функција, кандидатот мора да освои мнозинство или 270 од избирачите. Избирачите потоа го даваат својот глас околу еден месец подоцна, но нивниот претседател официјално ја превзема функцијата до инаугурацијата кон крајот на јануари.